Грција ја продолжи забраната за влез на странски државјани, вклучувајќи ги и Македонците, до 7 јануари. Одлуката е донесена вчера и ќе важи до 7 јануари идната година. Врз основа на заедничката министерска одлука на грчката влада од 12 декември, во сила е забрана за влез на странски државјани во Грција со цел да се спречи понатамошното ширење на ковид-19. Оваа забрана не се однесува на граѓаните на земјите членки на Европската Унија и на земјите од Шенгенот. Забраната не се однесува и на медицинскиот персонал, истражувачите и здравствените работници, под услов нивниот влез во Грција да има деловни цели, лица кои подолго време престојуваат во земја членка на Европската Унија или во Шенген зоната, како и оние кои имаат дозвола за престој во земјите членки на Европската Унија или во Шенген зоната. Исто така, оваа забрана не се однесува на членовите на државната делегација, персоналот на дипломатско-конзуларните претставништва и делегации, персоналот на меѓународни и европски институции, членови на хуманитарни организации за време на активностите, воениот персонал и припадниците на безбедносните сили или грчкиот Генерален секретаријат за цивилна заштита. Забраната понатаму не се однесува на вработените во областа на транспортот, вклучително и поморскиот и речниот сообраќај, екипажот на авионите, екипажот и техничкиот персонал на противпожарните авиони, како и на возачите на камиони кои се во транзит поради транспорт на стоки, како и апсолутно потребниот персонал за нивниот транспорт. Оваа одлука на грчката влада не се однесува на патниците во транзит, студентите кои студираат во Грција, луѓето кои се грижат за стари лица и лица со посебни потреби, како и сезонски земјоделски работници.